Добар ден, почитувани гледачи. Доаѓа летото, а со него многу погодности, но и голем број проблеми кои што се провлекуваат години наназад во градов. Посебно кога станува збор за обременоста на сообраќајот и сообраќајниот режим. Денес ќе говориме на оваа тема под лупа, но конкретно ќе зборуваме за регулацијата на сообраќајот во стариот дел на градот или во Стар град. Неодамна на оваа тема се одржа и трибина во големата сала на општина Охрид и за чудо, значи овој пат имаше голем интерес од граѓаните кои што живеат во овој дел на градот, бидејќи овие трибини во други наврати не биле многу посетувани. Па ќе зборуваме за се она што беше нивна забелешка и за се она што е детектирано претходно од минатите години како проблем и како локалната сето тоа ќе го решава. Во студиото на ТВМ и на Лупа, добар ден му посакувам на Зоран Шикаловски од секторот за сообраќај, улици, патишта, односно советник за сообраќај во локалната. Добре дојдовте. Најпрво, ви благодарам за поканата. Поздрав до сите гледачи на вашата телевизија и чест ми е и задоволство што денеска можеме да разговараме на оваа тема, особено околу сообраќајот во стариот дел на градот, кој е фактички јадрото на Охрид. Така. Оваа тема континуирано ја обработуваме во Лупа пред секоја туристичка сезона, но можам да забележам дека тоа сме го правеле некаде на крајот на мај, почеток на јуни. Еве сега нешто порано. Тоа значи дека се зафаќате со работа порано за да се стигне навреме и да ги сите оние проблеми кои што ни се провлекуваат години наназад да анулираме? Па ние и прошлата година покушавме некои работи да ги донесеме до некој степен на издржливост. Ево оваа година и покрај во овој период што имавме и некои други случувања, избори и не знам што други работи, многу порано решивме да влеземе во решавање на оваа проблематика и за таа цел, покрај све она ние што го изготвувавме во секторот и што го прибавувавме како информации, се одлучивме во соделство со градоначалникот да држиме и една јавна трибина на која сакавме да слушнеме и гласот на граѓаните и нивното мислење по однос на целава проблематика. И прошлата недела, како што и сами рековте, во општина Охрид се одржа таа трибина и за прв пат после подолго време можам да кажам дека посетеноста беше на едно високо ниво. И самите дискусии кои се одвива на оваа трибина, беа, можам да речам, скоро 99% на место сите, и една таква работа во соделство, локалната самоуправа со граѓаните, а при тоа и ценејќи ги и земајќи го предвид и медиумите, може да инкорпорираат едно добро решение. Така. Господин Шикаловски, стариот дел на градот е специфичен по многу нешта. Знаеме дека нема турист кој што доаѓа во градов кој што не го посетува, голем дел од нив и се сместуваат таму, бидејќи години наназад веќе се инвестира во оние сместувачки капацитети од помал обем, кои што се лоцирани токму во стариот дел на градот, бидејќи атрактивени за гостите, па тука се создава една поголема гужва во сообраќајот, а мора да го земеме во предвид фактот дека ово е жив дел на градот. Не функционира само преку летниот период, туку има жители кои што таму живеат во текот на цела година и треба да се земе во предвид и развојот на туризмот, но и нивниот секојдневен живот да не се наруши. Како ќе се постигне баланс во сето тоа? Треба сега да зборуваме од аспекти на туристите да се задоволни и на оние кои што се занимаваат со туризам и гостителство, но и на мештаните кои што живеат таму. Дека баланс треба да се постигне, тоа е неспорно и таков баланс ќе постигнеме, мислам, сега во периодот што следи. Нас ни се целна група граѓаните и целна група ни се посетителите. Факт е дека овој дел на градот е специфичен по многу нешта. Специфичен е по самата улична мрежа која што е во самиот во стариот дел на градот, специфичен е по пристапноста према стариот дел на градот, специфичен е по градбите кои се во последните 10-15 години
значи издигнати на едно многу високо ниво. Ако направиме една паралела каков беше овој дел на градов пред 15-20 години, каков е сега, колку жители имало тогаш, колку има сега, колку број на моторни возила имало тогаш, имало сега, значи ќе дојдеме до едни фрапантни бројки кои налагаат, значи, решавање на овој проблем. Јас на почетоков ќе кажам одма дека проблемот во целост може да се реши, тоа е изолорно да се кажува, но дека со носење на низа мерки и активности, дека сите тие проблеми може да се ублажат и да се донесе овој дел на градот во една функционалност и за жителите и за туристите може да се постигне. И тоа е нашата цел. Така. Сега минатата година беше тоа беше една поставеност на локалната со покојниот градоначалник Јован Стојановски. Тоа беше прво лето, значи прво соочување со тој сообраќаен хаос, изнаоѓање на сообраќајни решенија и во целиот град, еве и конкретно за стариот дел на градот. Вие направивте неколку решенија, ќе зборуваме колку беа стрекни или нестрекни. Сега оваа година некои од тие решенија ќе се задржат, но и ќе бидат и надополнети. Ги увидовте ли грешките од минатото лето и што планирате да имплементирате? Еве сега конкретно да одиме, значи, на поентата на овој наш разговор и да започнеме од она што беше некако како најгорлив проблем и најмногу крена прашина. Поставувањето на рампата пред Горнапорта. Многу дискутабилно. На почетокот мештаните, па и граѓаните воопшто, бурно реагираа дека нема потреба од едно вакво сообраќајно решение. Дури имаше и некои на два пати некои вандализирања на истата, беше искршена, па беше ставена во употреба, остана само како некој раритет од минатогодишниот сообраќајен режим. Многу годинава повторно ќе ја ставате во функција. Сега имаше една идеја да ја дислоцирате малку подолу, но вие ми кажавте дека нема да го направите тоа. Како планирате, еве, да започнеме од тука, од оваа точка, како планирате тука да биде регулиран сообраќајот, како ќе функционира таа рампа и што ќе се направи за да не дојдеме до оние негативности од минатите години? Најпрво сакам да кажам дека ние и минатата година започнавме со еден проект, така наречен, значи, снимање на сообраќајов и давање на некои си показатели, резултати од тоа снимање и распишавме мислам дека беше солидна една јавна набавка за изготвување на сообраќајен проект за режим на сообраќај во централното градско подрачје со преку една микросимулација и користејќи најсовремени софтвери за решавање на овие проблеми. Кои софтвери после изготвувањето на таа, значи, микросимулација и давање на тие решенија, кои софтвери може да ти предвидат некое зголемено количество на сообраќај во еден одреден временски период што доаѓаат. И таа микросимулација беше достапна, мислам, до 2038 година, со некој си степен на развој на моторизација на сообраќајот. И таа микросимулација се уште е на сила и таа микросимулација и тој проект и годинава ние ќе спроведиме. Само разликата е што во следното, што мислам дека ние лани направивме една грешка многу касно сето тоа, прочитувајќи при тоа сите оние законски постапки низ кои треба да поминиме, кои ги налага законот за јавни набавки, и кога дојде време за реализација, веќе беше крајот на јуни, почеток на јули, кога веќе почна во градов да доаѓаат све поголем и поголем број на туристи, на посетители и, значи, може да се избра и едно несреќно време. Знаете, рампите како средство гледано вака отстрана личат на, да не речам, затварање на некој простор, ограничување на некои слободи на граѓаниве. Од друга страна, целта и на изготвувачот на таа микросимулација која е реминирана фирма од Скопје, која доста работи на оваа проблематика и која самите тие река овде или можеме да го регулираме сообраќајов или не можеме, ќе треба да го ставиме.
Ако оставиш на регулирање, на физичко регулирање на човек, кај што ти одлучува човек, знаете дека како почнуваат, еден може, други не може и веќе се стварат селективност привлегувањето. Зато денеска светот е еден толку напред што има таква технологија што ја нуди, значи, да нема таа селективност, што нуди, значи, една реалност во одвивањето на сообраќајот. Се случи тоа што се случи, оваа година многу порано ги почнавме сите активности и на мислење сме дека најдоцна до 1 јуни ќе се стави све во функција. Ние и прошлата година закажавме 3 расправи, значи јавни повици имаше за граѓаните, на кои немаше ни 5 до 6 заинтересирани граѓани. И прошлата година сакавме да слушниме гласот на народот, да сме транспарентни и јавни, но ето тоа што се случи, се случи. Годинава јавната трибина која се одржа прошлата недела во салата на општина Охрид покажа дека 90, можам да кажам и 9% од присутните граѓани на стариот дел на градот беа за регулирање на сообраќајот. Беа за неминовно е регулацијата да се изврши со некои си физички препреки. Така, значи, за разлика од лани, каде што некако не се прифаќаше поставањето на рампата, дали некои гласно го говореа тоа или вака во интерни разговори, но годинава не една поинаква слика на трибината. Како што рековте и вие, најголемиот дел се согласија дека потребна е ваква регулација. Ние многу брзо забораваме многу работи. Јас само ќе се вратам пред 10 години уназад, кога беше во стариот дел на градов слободно влегувањето и 24 часовно немаше посебен режим за сообраќај. И тоа во период кога имаше помал број на туристи и помал број на возила. И имаше, владееше еден хаос. Не треба да забораваме дека баш во тоа време, во тој дел на градот, особено околу црквата Света Софија, работа екзистира и голем број на ноќни клубови и кафичи, кои ствараа дополнителен проблем во целото тоа одвивање. Чинам дека беше 2006 или 2007 година, не фаќајте ме за збор, кога се почна веќе да се регулира и од година на година мислам дека одевме све во некои понапредни решенија и понапредни. Последниве 3-4 години повторно се јави оние проблеми кои се увеа пред 10-11 години. И мораме да знаеме дека, пример, изготвувачов на ова симулација можда и 2 пати не бил досега во Охрид, а е стручен, има работено на многу проекти. Ни рече, уз разговор, кога му кажувавме како порано било, па вие викат, го имате решението. Немат, викат, друго решение. Другото решение е скроз забрана за сообраќај или, викат, наплата на паркирање на цел стар дел со некоја си повисока цена, за да ги одвратиш сите овие движења. Значи, рампите ние ги сметаме како средство за да не можат граѓаните од стариот дел да се движат. Не, него како средство да не можат некои други, не туристи, некои други посетители или луѓе што работат во стариот дел да немаат пристапност до стариот дел на градот. Сега тука нека сметаме она што се изврши на снимање покажа некои резултати кои пример јавноста не ги знае. Пример. Во утринските часови од 7 до 9, ако излегле од стариот дел на градот, значи пример 140 возила, и то се све претежно жители кои тргнуваат на работа, во тој период во стариот дел на градот влегле 210 возила. Значи, наместо да се празни, да се намали бројот на возила, ради што жителите одат на работа со своите возила, ние имаме една друга специфичност. Се полни. Од тие 210 избрајани во ворен час, 201 се со регистарски таблици на Охрид. И тоа се фрампантни бројки. Сега сакав тука да ве прашам. Ке ги поставите, тоест веќе се поставени рампите, рампата кај Горнапорта, не се сите, имат
Да, ќе зборуваме и за другите рампи на кои локации ќе бидат поставени, но за конкретно сега за ова место. Минатата година проблем беше и тоа што беа издадени многу пропусници. Повеќе од она што е бројот на жители, бројот на домакинства, всушност во стариот дел на градот. Сега тука мора да го земеме во предвид и фактот дека едно домакинство може да има и неколку возила. Како тоа ќе се решава? Дали ќе биде давана пропусница само за едно возило? Дали стрикно ќе бидат давани пропусниците само за жители од стариот град? Или ќе бидат давани на оние лица кои што циркулираат почесто во тој дел на градот? Како тоа ќе биде решавано? Мислам дека всушност тука се јави главниот проблем, што повторно имавме хаос. Вака се, мислам, прво и основно што треба да се направи. Вие спомнавте пред малце, значи покрај постојани жители имат доста од тие постојани кои ги извршиле пренамена на своите домови во мали туристички објекти кои издаваат, значи, соби или преноќувалишта на туристи. Значи, кога ги врзиш овие две работи, ние пак ќе дојме дека све е во интерес на граѓаните. Значи, самиот туризам и самите туристи се во интерес на тие жители што живеат тука. И мораме да сватиме нешто, дека светов е ојден многу напред во размислувањата, во технологиите и техниките кои се применуваат при решавање на вакви проблеми. Дури, значи, мораме да работиме преку медиумиве за да кај народов проработи малце и свеста и самокритиката. Не можеш да имаш ти добар туризам и на високо ниво туризам ако дозволиш сообраќај нон-стоп во тој дел на градот, ако ја оптовариш уличната мрежа која знаеме во каква состојба до тој степен да е неиздржливо за туристот без разлика на условите кои владеат во самиот објект каде што се сместени. Значи не е само објектот оној кој привлекува туристи, привлекува туристи и пристапноста, и мирот, и безбедноста за тие туристи. Знаете што, значи картичките ме прашавте за картичките. Да, само ова да ве подпрашам. Тука веќе станува збор за приоритети. Ако на еден граѓанин му е приоритет оној кој што има сместувачки капацитети, ако му е приоритет да развива туризам и да ги задоволи своите гости, на другиот граѓанин кој што е можеби комшија до него, кој што нема капацитети, тоа многу не го интересира. Него го интересира да има паркинг место и неговото паркинг место да биде слободно кога тој ќе треба да паркира, ако е веќе, значи, на негово место. Сега тоа како ќе се решава? Дали со имотен лист ќе треба да се приложи? Ние на почетокот рековме ќе прави еден баланс. Втора работа што е многу битна. Премалце вие спомнавте неговото паркинг место. Неговото паркинг место е само во склопот на неговата катастарска парцела. Но се случува и во неговата катастарска парцела да паркираат други. И такви случаи има. Апсолутно, значи затоа си имаат некои други служби кои треба да решат тој проблем. Ние зборуваме овде за јавниве места. Јавниве површини кои треба да се достапни. За прво пред се за граѓаните кои живеат на тој дел, но треба да се достапни и за туристот кој доаѓа денеска, букира, пример, и доаѓа, треба да се смести на улица Климентов универзитет, број 52, пример. Добро, тој може да влезе да се смести, но да го паркира на друго место возилото. Значи, тоа не е и целта. Да може туристот да дојди, да се смести, да му дајме 1 сат можност да се смести и во рок од 1 сат да го напушти стариот дел во градот со возилото и да се паркира на оние места каде што стално издавачот, согласно тоа што букирал, ако му понудил паркинг, да го однесе на оној паркинг каде што стално издавачот веќе го има закупено надвор од стариот дел на градот. А како ќе докаже туристот дека е сместен во стариот дел на градот? Што треба да покаже? Истото важи и при заминување на туристот. Значи, ние нема да дозволиме сега да ги влечкаме сите тие ствари или не знам кој ги носи, значи истото ќе му се дозволи и тогаш. Има повеќе начини за докажување. Значи, при букирање знаете дека со самиот чин на букирање се издава потврда, разбираш?
А што е со оние кои што доаѓаат така ад хок и бараат сместување во стариот дел на градот? Не букирале претходно. Ад хок тие што доаѓаат, ќе треба, значи истото се случува тие што се случува со истите што доаѓаат таквите во централното градско подрачје. Треба не иде најдат место да паркираат, па после да бараат сместување. Истото и за нив важи. Ќе не иде ќе се сместат надвор од стариот дел на градот, па ќе си одат да се сместат во градот. Ние не можеме под назнаката барам смештај и сега и пуштаме сите да влегуваат натре. Но тоа не се случуваше, мора тоа да не се случуваше, ние мораме тоа да го прекиниме. И ќе го прекиниме, овој систем сега што ќе го уведиме, самиот софтвер овозможува повеќе начини на контрола и на регулирање кои ќе се применат скроз. Пример, тоа возило што ќе влезе на таа рампа и преку таа јамка во стариот дел на градот со таа картичка, за таа картичка повторно да се употреби, значи ако се употреби без возилото да излезе надвор и да се регистрира на јамката, во тој случај таа картичка ќе изгори и повеќе не ќе е употребљива. Значи не можеш ти да мора да има влез и излез. Мора да има влез и само излез, да, не може да има или само влез. Како што некои си замислуваат. Значи таа е првата сигурност. Втората сигурност околу регулацијата од местоположбата на рампите пред горна порта до самата горна порта. Знаете вие дека горна порта представува еден значи тесен. Тесно грло, во тој дел на градот. Дали имало рампи или немало рампи таму, од време си има некоја си регулација каде што дали по договор, дали согласно поставената сигнализација, луѓето се влегувале и се излегувале. Но многу пати се случува, бидејќи јас на тој дел живеам и често пати тука, значи поминуваме и се случува и тие што доаѓаат од долната страна, да речем, и тие што излегуваат од портата, истовремено и за малку да се случи несакан. Дали може тука некој знак да се стави или нешто што ќе го регулира тоа? И ние и прошлата година поставивме, значи годинава ќе поставиме, значи ние зборуваме за состојба каде што согласно таа јавна трибина одржана, општина Охрид донесе повеќе заклучоци кои ние сме спремни да ги реализираме. Еден од заклучоците е поставување на соодветна хоризонтална и вертикална сигнализација која ќе во функција на сите тие учесници во сообраќајот. И без тоа, мислам, од тоа нема мрдање. Мора тоа да го има, мора да ги поставиме за ако сакаме да имаме успех. А дали ќе имаме и физичко обезбедување? Втора работа битна, која е? Било што на хартија да ставиш, може е најдобро решение. Ако во пракса не го спроведиш, тоа решение може да е мртво. Значи, затоа ќе одиме ние на стриктно спроведување на ова решение од фаза на издавање на тие картички, значи каде што ќе има посебна комисија. По кој основ ќе се издаваат сега? Сега ќе ви кажам, каде што ќе има посебна комисија за која ќе ги издава тие картички, заедно со представници од урбаната заедница Старград, без подписи од урбаната заедница од комисијата нема да се издаде таа пропусница. Таа пропусница ќе се издава врз база на претходно изготвен правилник, во кој правилник, значи, јасно и недвосмислено ќе бидат утврдени сите критериуми за добивање на таа картичка и кој може да се движи. Значи, сигурно ќе важи за жителите на Стариот град, кои имаат важечка лична карта на тој дел од градот и кои имаат возило регистрирано на нивно име и на таа адреса. Фирмите кои фигурираат во овој дел на градот, кои имаат исто така, значи, важечка регистрација на фирмата и важечка регистрација на сообраќајната дозвола со адреса на оваа улична мрежа што е во Стариот дел на градот, исто така ќе добиваат картички. Трета работа, знаете дека ние имаме голем број на објекти во Стариот дел на градот кои се во собственост на луѓе кои не живеат во Охрид, се жители на Скопје, на Белград, не знам на кои други места, и кои во текот на летниот период, значи, доаѓаат со возила регистрирани во Скопје, во Белград, таму каде што живеат. Да, за нив ќе се издаде само една картичка, ама не може тој истиот да има 5 возила и да влегува внатре со сите 5 возила. Доколку докажи дека во склоп на неговата катастарска парцела има тој место за 5 возила да паркира, и во тој случај ќе му се издадат со строга водење на контрола да мора да ги паркираат возилата таму, не да ги паркираат на улица и зафаќа од други. За што е со оние жители кои што се постојани, а кои што немаат во нивната катастарска парцела предвиден паркинг простор, паркираат на јавна површина, а имаат повеќе возила? Што со нив? Колку картички нив ќе им издадете? Ние сметаме дека
најмал проблем за регулирање на сиве овие односи не се жителиве од стариот дел на градот. Зборувам за постаниве жители. Ова од причина што картичкиве не се од вчера, не се од прошлата година, ние и со помалце софистицирани системи сме издавале картички кои успешно функционирале. И ние, значи, сме луѓе со искуство на оваа проблематика и знаеме, пример во минатото до 2012-2013 во стариот дел на градот се издава околу 640 до 650 картички. А минатата година колку картички издадовте? Минатата година општина Охрид не ги издаваше картичките, ги издаваше јавното предпријатие Билјани извори, кој стопенува со паркинг просторот и имате ли податок? Во овој момент стварно не можам да ви кажам. Бидејќи се калкулира со некоја бројка од околу 2000 картички. Не, се калкулира со некоја бројка од 1200 до 1400 картички, што е од овој аспект гледано, што е многу голема бројка. И затоа е ова формирање на комисија, формирање претходен правилник на издавање. И значи мораме, сегде онаму кај што е прашање човечки фактор за одлучување да ги донесеме работиве на минимум грешка. Ако ги донесеме на минимум грешка, во тој случај ќе имаме функционален режим на сообраќај, онака како што е ставен на хартија. Исто така на самите рампи ќе има луѓе кои ќе го спроведува сето тоа, сакав да кажам, рампите се рампи, но мора некој да има кои не ќе се чувари на редот или не знам што друго, него луѓе кои ќе се прво на сите оние кои нема доволно информација, доаѓаат за прв пат во Охрид ќе му дајат информации, луѓе кои ќе му се на припомош на учесници во сообраќајот и луѓе кои ќе работат согласно оние дефинирани правила кои претходно ги изборував. Ако сакаме да имаме успех. Бидејќи минатите години секогаш имавме луѓе кои што беа поставени на овие локации, но некако инертно си ја извршуваат задачата. Мораме, значи да ги припремиме, имаме доволно време да ги припремиме. Значи ние имаме ситуација да во избирачка комисија пуштаме луѓе на изборно место кои прв пат одат, но одат преку со претходна едукација. Ние мораме тие луѓе да ги едуцираме во овој период и да сме спремни и да одговорат на потребите кои налагаат на самиот терен. До сега мислите дека не беа едуцирани тие кои што беа таму поставувани? Зависно кога и како. Или не беа заинтересирани? Не, зависно кога и како. Јас можам да ви кажам период, пример 2010-2011 година, кај што горе немавме проблеми. Кај што беше функционалноста и без рампи функционираше. Со оние, ако се сеќавате, добро, веќе речиси 10 години се од тоа што поминати, многу работи се снемати. Јас мислам дека треба да работиме малци преку медиумите, да поработи свеста кај граѓаните, дека сепак основа е безбедноста, основа е мирот, основна е живеачката во тој дел на градот и мораме, значи, сите да се прилагодиме кон некои такви правила. Мораме да забораваме да ги користиме возила што помалку да ги користиме. Мораме да носиме, општина Охрид мора да носи низа сет други мерки кои ќе се во функција на одвивањето на режимот на сообраќај, а кои се составени дел на заклучоците кои ги донесовме од самиот собир со граѓаните од стариот дел на градот. Пристапност на улиците што водат према стариот дел на градот. Значи знаеме Кирил и Методи и Крумточко какви проблеми може да ни создадат. Кирил и Методи, да ви кажам искрено, секогаш од една страна имаме паркирани возила и како еднонасочна улица. И покрај поставеност на сообраќајната сигнализација и покрај тоа што на неколку наврати полицијата едно време имаше полиција и малку се стави ред, сега повторно нема и истата слика. Јас повторно ќе речам, значи многу работи, значи треба да функционираат, треба да имаат контрола, ама во некои работи треба да работи и свеста и сообраќајната култура кај сите учесници во сообраќајот и кај сите оние кои мислам дека побрзо ќе проработи ако она стравот со казнаната политика. Значи стравот лозито го чува. Светов тоа го знае, значи при решавање на вакви проблеми. Што сме далеку од некоја општествена одговорност и совест. Мислам дека треба да поработиме на таа работа и не само како општина, како институција, него нешта сообраќајна култура не се дава на 20-30 години некој кој ќе наполни, значи тоа треба да може да е во склоп на школскиот систем. Значи јас сум заговорник на идејата да уште од прво деление почнеме деца сообраќајно да ги едуцираме. Зошто го зборувам?
Сите ние имаме деца, сите знаеме дека нашите деца кои биле како 7 годишни, 8-9, почнале да употребуваат велосипед на јавна површина, а без при тоа не ги знаат основните сообраќајни правила и прописи. Ние мораме да влијаеме на едукација на нив, во насока на познавање на тие правила и прописи кои се основа, значи зборам за основните, и на воведување на хуманитарност во сообраќајот и взаимното почитување на сите учесници во сообраќајот, и тие работи, значи и културата и сето пополека мора да се дојде на свое место. Ова е долгорочно решавање на проблемот, но сега ние зборуваме за нешто пократкорочно, бидејќи уште не цел месец ни останува. Ќе излегуваме на телевизија, ќе даваме соопштенија, ќе даваме апели до граѓаните, значи мораме све да ставиме во функција на еден добар живот во стариот дел на градот, функционален од аспект и за жителите, за туристите кои престојуваат тука и за оние кои доаѓаат преку ден да ги посетат културно-историските споменици. А како ќе ги заштитите општествените добра, еве конкретно рампите? Минатата година во 2 наврати беше искажена рампата кај Горнапорта од несовесни и неодговорни граѓани. Од некој си револт или не знам што. Значи, рековме дека ние ќе има обезбедување, ќе има поставеност на 24 часовно, значи обезбедување во функција на сите тие луѓе кои тука ќе се обраќаат, видеонадзор, значи задолжителен. Нас видеонадзорот ни е потребен повеќе аспекти, не е само тој аспект. Да забележите и како сето тоа се одвива. Се одвива, знаеш, ние треба да стремиме и кон едно централно водење на сообраќајот во град Охрид, кое е неопходно за успешно сообраќај, но кое ќе може да се води само преку квалитетен видеонадзор. Пренасочување, ако сакаш ти навремено да го пренасочиш сообраќајот во еден одреден временски период, мора да имаш информација. Информацијата можеш да имаш само ако имаш видеонадзор кој некои стручни лица ќе следат во текот на тој ден и ќе можат да реагираат адекватно. Мора да имаш логистичка поддршка од разни структури кои ќе интервенираат на многу брз и ефикасен начин за спроведување на овие наши цели. Така да сте умрежени треба сите оние кои што се засегнати од оваа проблематика. Време е за краток одмор. Првиот дел ни истече од разговорот. Имаме уште неколку сегменти од оваа тема, па затоа во вториот дел нека не гледат. Нема проблем. Неделна акција во Миса Маркети. Вемилк биено кравјо сирење 289 денари. Неопланта чаен колбас 295 грама 119 денари. Кашкавал Баварија 279 денари. Пекабеско пилешко голд филе 283 денари. Шунка пекабеско 183 денари. Рошен бомбонјера 117 денари. Крали Марко пиво 69 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Вегета слави 60 години. Посети ја страницата 60години.vegeta.mk и креира ја својата Вегета. Вегета 100% оригинална, 100% моја. Погребално предпријатие Две солзи. Ние сме тука во тешките моменти во животот да обезбедиме професионална поддршка. Со долгогодишно искуство во обавување на дејноста, ги нудиме сите погребални услуги и безпрекорна организација на достоинствен чин на погребување. Деловните простории на Две солзи се лоцирани на улица 15 корпус број 85 према градските гробишта. Ајде, Шарко, оди! Оди! Ајде бе, Шарко! Глупаво куче! Red Bull ти дава крилја. Традиција и квалитет. Преку 50 годишно искуство. Житолеп Охрид. Житолеп Охрид ви нуди широка палета на производи од сопствено производство. Житолеп Охрид. Каму?
Постојано ниски цени. Домат 1 килограм 52 денари. Вино 750 милилитри 216 денари. Пралини 500 грама 215 денари. Машка мајца 149 денари, женски панталони 399 денари. Кам, купувај мудро. Сечи. Што е многу, многу е. Екстра пилешка салама со потекло од Словенија. Останавме паркирани пред Горнапорта. Сега влегуваме понатаму во другите делови од стариот дел на градот. Рековме тука еве сообраќајно решение ќе биде рампата која што е поставена ќе се стави во функција. Но мора, ако имаме влез од Горнапорта, треба да има излез од некаде. Или граѓаните, посебно оние кои што живеат во тој дел на градот, ги знаат сите оние некои што се скришни патчиња, некој влез кој што не е толку познат за другите, па ќе искористат од таа страна. Дали ги имате увидено и овие точки и на кои се места ќе се поставуваат вакви физички, да речам, препреки за регулација на сообраќајот? Значи, прво ќе поделиме рампите како рампи за регулација на сообраќајот во стариот дел на градот и некои си нормално јавното предпријатие ќе стопанисуваат други рампи за паркирање. Сега ќе зборам точно за регулацијава на стариот дел на градот. Значи, влезно-излезен терминал, односно рампа, ќе биде поставена на почетокот од улицата Коста Абраш, негде кај споменикот фаќачот на крстот. Зошто таму ние сметаме дека на тоа место е наидеално да ги одвратиме сите оние кои ќе сакат да влегуваат во стариот дел на градот, а кои не ќе имаат пропусница. Дека ако го ставиме се до тоа на крајот од Коста Абраш, негде кај Александрија, во тој случај ќе имаме ситуација да влегол до таму, се направила колона, немаат можности за маневрирање и избегнување. Не знаејќи тој влегол, не морат намерно. На ваков начин, на изгледот од самиот кружен тек на плоштад, ќе има рампа да може, значи, таквиот, тој тука што ќе е присутен вработен, да може да го насочи, да си сврти околу кругот и да си бара соодветна пристапност на друго место. Втората рампа ќе е постојната рампа горе што е пред Горна порта, влезно-излезен терминал, и третиот ќе е, значи, на улицата, на крстосницата кај Кирил и Методи према црквата Каменско, значи каде што ќе има уште еден влезно-излезен терминал. Дали ова вие го воочивте или ви го потенцира граѓаните, бидејќи од тука многу пати можам да кажам дека ние го воочивме и беше распишана сето ова набавката, значи многу порано, а можам да кажам дека и самите граѓани го потенцира. Ние и уназад годините знаевме за тоа место, значи страмота е се да речиш во Охрид живееш, а не знаеш посебно вие кои што сте од кој пат води за таму, но сепак сметавме дека ќе може да нешто тука влегуваат и излегуваат одреден број на граѓани. Но овој пат ние ќе затвориме и тој дел, значи ќе му дајме функционалност како кај Горна порта или кај
на плоштад, со тоа што сите овие рампи ќе се меѓу себе поврзани. Без разлика ти на која рампа ќе излезиш и на која рампа ќе влезиш, сето тоа ќе е регулирано во еден систем. Пример, ти можеш да влезеш горна порта, да излезеш кај фаќачот на Крст. Или да излезеш од кај Каменско. Ама сепак тоа во системот ќе влези на картичката и ќе знаеме ние таа картичка да влез, излез има направено и следното што може да направи таа картичка тебе со возило да влези. Не ќе може да функционира додеш ти рачно на рампата, мислејќи ќе употребам рампава да ме се кренала, па ќе влезам друга кола, не. Мора да регистрираат, значи системот на јамки што ќе е поставен тука, ќе го регистрира и возилото автоматски. Значи тоа што значи ако 500 возила имаме сега во стариот дел на градот влезени со картички, ниедно друго возило со тие картички со кои се влезни тие 500 возила не ќе може да влезе во стариот дел на градот. Мора некој да излези, пример 3, за со таа картичка што излегло, пак да имаме влез. Значи никој па нема да имаме зголемување на бројот на возила ради лажно користејќи тие картички. Значи системов каде сето тоа го детектира и нема да се отвора, значи по автоматизам таа картичка со самото поставување на сензорот ќе изгори, ќе не употреблива повеќе. Тендерот заврши. Рампите се набавени. Кога ќе почне поставувањето? Па јас мислам дека понеделник веќе ќе се носи довод на струја на 2 места, на другите места имаме све и поставувањето ќе тече многу брзо. Мислам дека за 3-4 дена после тоа ќе се постават. Понеделник веќе сме околу 20. Мислам дека до 27 ќе имаме веќе функционалност, ќе почнеме да ги повикуваме, значи ќе мораме сега, морам да го истакнам дека огромна е заложбата на градоначалников за решавање на овој проблем и за профункционирање на сето ова. Иницијатор на оваа средба беше токму градоначалникот, значи имаме целосна поддршка од страна на кабинетот на градоначалникот и мислам дека со самото негово враќање, значи за брзо време, за ден-два ќе се изготви и правилникот и ќе почнеме да функционираме и околу регистрацијата на сите оние картички кои треба да се регистрираат, кои се паралелни процеси, значи независни едно од друго, значи монтирањето на рампите на системите со регулирањето на картичките се два независни процеси, значи системов сето тоа го дозволуваат. Ќе имаме и wireless поврзаност помеѓу системите. Ако треба дополнително осветлување на тие влезно-излезни терминали, ќе донесеме и дополнително осветлување. И се надеваме дека ќе функционира. Ќе функционираат и во голема мера ќе го олесни животот, било да е за граѓаните. И нервозите ќе ги намали. И ќе намали нервозите. Сепак, треба да знаеме дека Охрид е специфичен. Покрај тоа што стариот дел на градот према Охрид е специфичен, и Охрид према останативе градови е специфичен по многу нешта. Специфичен е по неравномерниот тек на сообраќај. Значи, кој стварно, колку сакаш ти снимај го сообраќајов, не можеш ти да го предвидиш колку ќе има во летниот период. Колку ќе има во летниот период и која ќе е динамиката на одвивање на цел тој сообраќај, но мораме да преземаме мерки кои веќе светов ги презема. Мора ние во меѓувреме, значи покрај тоа што го кажав како локална самоуправа што изготвиме таа микросимулација, ние веќе имаме и се работи студијата за сообраќајната студија за град Охрид и се работи паралелно со тоа и стратегијата за урбана мобилност. Ние веќе една година сме и членка на една организација која во Европа нуди многу можности од тоа од произведување на кадри за урбана мобилност, доносење на решенија за таа урбана мобилност, каде што значи сегде во светов на прво место е пешакот, човекот како индивида, а додека моторното возило е скроз на најдолно место, никој повеќе моторното возило не го SAP. Значи во таа урбана мобилност мораме да бараме алтернативни можности за решавање на проблемов. Значи ние ништо не сме направили ако го решиме стариот дел на градот, а не го решиме Кирил и Методи, Аба Семин,
македонски просветители, Димитар Лаков на овие сиве пристапни улици што се према Крум точка не знам која. Значи интересно е кај сообраќајот што не можеш да решаваш едно парцијално решение да носиш, мора да носиш решение од едно генерално решение. Бројот на возила од година на година се зголемува и покрај тоа што сите знаеме дека бројот на жители не опаѓа последните години, а бројот на регистрирани возила во Охрид расте. Па сега во едно домакинство имаме повеќе возила. И тоа е показател дека имаме нерамномерност на целите. Такав само и ова да ве запрашам, уште една новина ќе биде оној простор на кружното кај градскиот плоштад. Значи, од рампата кај Пинк Пантер, која што е поставена, до рампата што планирате да ја поставите кај фаќачот на крстот, таа зона ќе биде премиум. Што тоа значи? Тоа значи следно. Јас дури сум и за проширување на таа премиум зона, кој ме прашате лично. Значи, требито некои навики да се одвикнеме. Не можеме да пиеме кафе, а возилото да ни е на 2 метри пред нас. Може, ама ќе треба многу да платиме. Да го гледаме возилото и да го гледаме зерото. Значи, знаеш како вике, два карпузи под иста мишка не се носат. Така и ова. Да, ќе може, ама треба да платиш. Ние во Охрид, значи, покушаваме неколку години да кажеме, ева, сега, пример, цената за паркирање 20-30 денари час. Воведено е во Охрид, воведено е во многу градови во Македонија, но онај кој патува и кој оди, ево, ќе земам пример Хрватска или Босна, јас не знам град во Србија, ево, така што нема зонско паркирање, јас не познавам град каде што цената за паркирање е поевтина или еднаква на цената во Охрид. Значи, не знам, да не набрам некои градови, каде што имаме ние, пример, таму е од сад 70-80 динари српски, тоа е значи 35-40 денари, разбираш? Ама градови со по 6-10 илјади жители. Пример, ево сега, Александровац, град од 8-9 илјади жители, цената на паркирање во тоа премиум, во централно градско подрачје е 80 динари. Кај нас колку ќе биде? 40, што само да кажам. Во Бања Лука, цената на паркирање во централно градско подрачје изнесува 9 оние босански марки. Тоа ти се и тие упола, значи 4,5 марки. 4,5 евра. Ние овде сакаме, оди во Дубровник, цената ти е 7-8 евра. На нас ние 30 денари или 20, или она што сакавме лани со покојниот градоначелник да уведеме, пример, по туристичка, кај што сакаме да го регулираме паркирањето и да е по некоја си символична цена од 10 денари на час, ние, значи, нас како хријани, ние сето тоа скапа. Не може да имаш придобивки, да огледаш езеро, да пиеш кафе, да стигнеш до место каде што сакаш да стигнеш, а да не платиш. Светов тие работи ги има расчистено. Викаат, плати па паркирај, или паркирај па пеша си, или паркирај па вози се со јавен градски превоз и такси. Односно, паркирај билјани извори и ако сакаш дојдеш на плоштад, оди или пешки, или со некој превоз. Ние не можеме сите да ги собереме во централно градско подрачје. 600 паркинг места имаат улични и оние останати околу 1200 места. Охрид имаш преку 16.000 возила. Само Охрид, само градов. А туристи во врвни период избрани се и преку 40.000 возила во врвен период. Кај ќе одат сите тие? Мора да носиме низа деструктивни мерки кои ќе одвратат луѓево од користење на возилава. Во изминатиот период и во централно градско подрачје, значи се извршија нови градби кои привлекуваат нови посетители. Знаеме дека имаат постојан суд, општина, пошта и не знам други институции, училишта, основни, средни, факултети кои привлекуваат посетители. Чаршијата која исто така привлекуваат, езерото привлекуваат, шеталиштето привлекуваат, све привлекуваат, а ние немаат возила каде ги оставаме. Мора да разбереме едно, мора да одиме напред, да обезбедиме паркинг простор на приорите према централното градско подрачје,
А централното градско подрачје малце по малце, како и Варошот, да го чистиме од стационарниот сообраќај, до оние паркирани возила. Се замислете си да имаме ние паркиралишта на приодите на туристичка и долу уличната мрежа што е в центар, да ја користиме само за сообраќај, за движење, без паркирање, колку ќе е то чисто, колку ќе гледано од заштита на животна средина интересно, колку ќе е то добро за сите туристи и колку ние ќе можеме да воведеме нови содржини таму, односно велосипедски патеки од двете страни, паркиралишта за велосипедите, дури негде некои содржини, за најмладава категорија учесници во сообраќајот. И мораме да работиме на реализација на тие проблеми. Сето тоа е навистина вака позитивно и добро изгледано, треба да му се мораме да го реализираме, мораме да најдеме тоа е веројатно, мора да му се обезбедат, ако не во централното градско подрачје, барем малку подалеку нови паркинг места на граѓаните за да имаат каде да паркираат. Апсолутно. Не може да им ги одземаме овие што се сега постоечкива да нема обезбедени ова други. све што го зборува важи само под еден предуслов. Претходно да обезбедиме нови паркинг места. А имаме ли таква можност? Има ли простор во градов каде да се прават нови паркиралишта? Јас викам дека имат. Каде? Со пренамена на одредени површини и градби, каде што не му е местото, значи се оствараат такви можности. Се јас ќе праша нешто. Во кој град во центар се наоѓа полициска станица и пожарна? И колку таа полициска станица и пожарна, чинам и затвор, е функционална во извршување на своите задачи ако се наоѓа во централно градско подрачје, каде што интензитетот на сообраќај е огромен. Па него на пожарна во лето му треба можда поќе време да излези од тој лавиринт, него што ќе стигне до местото каде што треба да интервенира. Значи, сето тоа е во ред ова ваше размислување. Но мислите ли дека кога тие ќе се дислоцираат, а одавна има интенција да се дислоцираат, мислите ли дека тој простор ќе биде наменет точно за паркинг места или ќе се изградат тука нови згради? Вашава забелешка е на место. Уназад нас сите потези што се донесени ни кажуваат дека да, во правост. Имавме пазар, под тоа дека ќе имаме пак пазар и дека ќе се градат некои си паркинг, ќе имаме паркиралиште, така, сега немаме ништото. Мораме да дефинираме со носење на урбанистички план, дефинирано јасно, дека тоа место ќе е место само за таа намена, за никоја друга намена. На таков начин, на таков начин мораме да ја вратиме довербава кај граѓаните. Мораме, како институција, без разлика кој работи во таа институција. Институционално треба да се враќа довербата. Мислам дека во овој момент ниту еден граѓанин не би поверувал дека на тоа место ќе се направат паркинг простор или катна гаража или нешто, некакво друго решение. Ако има сериозност во сето тоа што го зборувам, да. Значи нема да верувам, ако ќе се изгради, ќе верувам. Сега уште да ми кажете колку ќе биде цената во премиум зоната, ви ќе ближиме Ако ме прашате мене, јас би ја направил може и 5 евра. А имате дефинирано веќе некаква цена или? Тоа е веќе став на јавното предпријатие, став на можа не знам се како е законски на Советот на општина Охрид и мислам не можам да продуцирам нешто. Не можам нешто да продуцирам, не можам нешто, сепак јавното предпријатие стопанисуваат, билјани изводи со таа работа и јавното предпријатие треба да истапи. Ако ме прашате лично, јас би рекол, значи што е повисока цената, тоа е поголема можноста за одвраќање на сите тие кои саќаат таму додат и значи на еден начин смирување на сообраќајот. Ние мораме да смириме сообраќајот и во тој дел. Зошто? Мислејќи граѓаните и посетителите дека ќе најдат било каде паркинг место за 20 или 30 денари, тие истите возила по 2 пати, по 3 пати, по 4 пати го вртат градот. И ние оптоварување имаме не она реално што треба да го имаме на сообраќајната мрежа во тој градот, во тој дел на градот, него имаме 3 пати, 4 пати или 5 пати поголемо оптоварување од реалното. Типа дел, пример на влезот према центар, кај позади стара Први мај, сега кај позади кај Корнер,
го броиш со бракеов и знаеш колку возила влегле, ама кога ќе застанеш кај поштата пак да го броиш, значи ние имаме два влезови. Од кај гимназија и од кај македонски просветители. И кога ќе застанеш кај поштата, кога ќе го броиш, и гледаш нешто неверојатно. Значи што е неверојатно, во еден час математиката не излегува. Во еден час влегле од едното место 100, од другото 50, 150 возила, ти броиш 300. И сега се чудиш што се е случило, а се случило броиш 300, пошто ти истите возила ги броиш повеќе пати. Барајки паркинг ги броиш повеќе пати. Ние треба ги одвратиме граѓаните, значи се на таква цена, да му обезбедиме на друго место паркирање по прикладна цена, ама во овој дел треба да ги одвратиме со некоја си цена да не можат да се движат. Знаеш, да речам јас самиот, надолу не одам, изгоре. А ќе има известување дали има или нема Апсолутно ќе има и предсигнализација за број на слободни паркинг места. За да не се влегува ако нема воопшто. И таму ќе има и повторно, значи, луѓе кои ќе функционираат во оној момент, значи да не застане некој сега црвен семафор е поќе нема празни, па некој застанал и сега чекам да се испразни. Не можеш да чекаш ти да го стопираш со бракеот, мора да продолжиш движењето во лево, а за оној стрекник кој ќе најде дозгора кога ќе му се отвори зелениот сигнал, ќе може да влезе да паркира. Само сосема кратко. Уште една новина ќе имат, поднос од лани, околу делов на Кеј Македонија, од Палас до крстоците со Абас, со Јане Сандански. Значи, моментално, во теков на целата година, таму се одвива 12-часовен сообраќај, паркирање од лева страна, од десна страна е таа велосипедска патека, лента која во вечерните часови е злоупотребена од страна на разни возила возачи, со цел да придобиеме некој паркинг место повеќе. Ние прво таа велосипедска лента ќе ја заштитиме, не ќе може повеќе да паркираат. Нема да има 12-часовен сообраќај, него ќе има само еднонасочен сообраќај, а паркирањето ќе е косо, не надолжно и на таков начин, значи бројот на паркинг места ќе го зголемиме за одреден број. Што е со такси превозот во стариот дел на градот? Дали ќе можат сите таксисти, такси компании? Еден од заклучоците е, значи, покрај тоа што да се обезбеди пристапност и да возилата на јавното предпријатие комуналец ја вршат својата функција на едно повисоко ниво, ама вон врвни часови, кога, значи, нема да прават гужва. Една од заложбите е, значи, морат и таа служба да функционира. Со тоа што привлезот ќе му се даде, значи, на нив, затоа ќе имаме ние таму и друго обезбедување, кој ќе му се даде, значи, можност да влези и во рок од 15 минути да го напушти тој дел од градот, значи да може да обезбедиме пристапност за жителите на стариот град, да може и такси службата да функционира онака како што функционира и мораме, значи ќе можат сите такси компании апсолутно и втора работа мора да работиме на тоа, знаете што се дешава секоја година, кога дојде лето, може до Варош, не може зафатен сум. Значи морат и тоа да работиме со овие инспекцијски служби. Како тоа ќе го решите? Живо ме интересира. Некоја работа е жива материја. Некоја работа имат оправдани причини кои не можеш да ги решиш, некои имат неоправдани. Во конкретниот случај ние имаме еден хендикеп во нашава држава, е тој следен, што имаме единствен закон донесен на државно ниво за регулирање на превозов, без било тоа да се работи за такси превозов или за општински линиски превоз, кој го носи собранието на државата, односно преку Министерството за транспорт, а кој се однесува за потребите на општините. И тој закон е исти за цела Македонија. Тоа што значи, истиот закон важи за не ќе некој да навредам, а ќе кажам истиот закон важи за македонски Брод, за Пробишти, за Делчево, не знам за каде, и за Охрид. Не е исто. Охрид е специфичен. Мораме да извршиме децентрализација на некои сегменти од животов и на некои законски решенија. Треба државата да го регулираат сообраќајов одвивањето на меѓуградскиот линиски превоз на патници, пример Охрид, Скопје, Охрид, меѓународниот линиски превоз на патници. Не може државата да го регулира и да влијае врз регулацијата на општинскиот линиски превоз на патници или на такси превозот. Само општината може тоа
И ние имаме начини како тоа ќе регулираме доколку државата ги трне рацете од таа работа. И мора таа работа, ова мора да се пренесе и мора тоа работа да се реши. Законов ние од 2004 чинам, 15 години стар, мислам дека има преку 50 измени и дополнувања на тој закон. Сигурно има можда преку 15 укинувања од Уставен суд. И дури се клавам дека тешко ќе најдеш негде институција каде што ако му побараш законот во целина со сите измени и дополнувања дека некој го има. И тоа е страшното во цела работа. Мораме да работиме на таа проблематика. Ние во наредниот период ќе носиме посебни одлуки за организирање на такси превозот и на општинскиот линijski превоз на патници, каде што мора да влијаеме и на тие фактори кои директно се поврзани со одвивањето на целокупниот тек на сообраќај, особено и со стариот дел на градот. Значи, до тогаш само да имам среќа кога ќе се качам во некој такси возило во текот на летниот период и кога ќе му речам живеам Варош, да покаже добра волја па да сака да ме И кој ти речи зафатен не возам. Ајде, јас и вака и така, на возрастните со полни торби од напазар, навистина непријатно искуство. Затоа ние размислуваме и за други решенија во иднина. Значи, мораме ние да размислуваме на решенија кои ќе се во функција на обезбедување на пристапност на граѓаните и во функција на заштита на животната средина. Треба да, значи, на таа тема да разговараме, околу Варош треба да разговараме на тема на јавен превоз, општински, на тема на давање на субвенции на тој вид на превоз. Значи, се со цел да го стимулираме таквиот превоз, а да го дестимулираме употребата на моторни возила. Знајте, ако до пред 10-15 години војно возило во Охрид се возеа тројца, четворица или 5 души, денес ретко се тоа да сретнеш. Денес секој сам се вози. Мораме да сме деструктивни во таа политика и да носиме такви мерки кои ќе натераме граѓаните да не ги користат возилата. На запад брзите ленти, оние последни две кои се најбрзи, може да ги користат возила кај што имаат патници појќе од 3, 4, 5. На таков начин, значи не му наплаќаме, му вика ќе ја користиш ако имаш појќе патници. Ако си 1 или 20 ќе возиш во овие спореви ленти. Ние мораме да работиме и на таа насока. Споменавте повеќе пати светот, искуствата од светот. Мислам дека сме уште многу далеко од тоа, ама ајде, добро е да се почне од некаде. Ние стремиме кон нешто, ние стремиме кон Европа, стремиме кон светот. Зошто не почнеме некои работи да ги преминуваме и тука? Никој нема да ни речи дојте во Европа. Ние треба сами да влеземе со Европа, при тоа внесувајќи ги сите тие европски вредности во нашето општество. Хајде, можеби ќе одиме и ние во Европа со нашето однесување. Се надевам годинава нема да имаме искршени рампи и оштетен општествен имот, а нема да имаме ниту дополнителни нервози. Јас сум оптимиста, мислам дека интересот е општ за сите, значи и за постојаните жители, и за нас како локална самоуправа, и за туристите, и за оние што издаваат. Решенијата се прифатливи за сите, мора да функционират ако сакаме да имаме едно успешно лето, еден мирен живот и едно задоволство кај туристите и посетителите. Благодарам за ова учество во Лупа. И вас ви благодарам. Начнавте повеќе теми, можеме да реализираме уште некоја емисија пред започувањето на летната сезона. Сакаме да сме транспарентни и јасни во цела работа, сакаме граѓаните на време да се информирани кои ни се насоките и целите и целните групи, и така и ќе предложиме и на секоја ваша покана од општина Охрид, оној што е заложена таа работа кај што треба да одговори, ќе биде сигурно присутен. Благодарам уште еднаш. Благодарам јас.